Исечени дрвонат Штипската приградска населба, три чешми ги загрижуваат граѓаните од населбата. Реагираат велики дека дрвата се сечат, ридот останува празен, а со тоа се уништува животната средина. Друг дел од граѓаните пак вела дека станува збор за болни дрва, кои разбирливо е дека треба да бидат исечени. За случајот прашавме и во Обштина Штип. Комуналниот инспектор Борче Везенков, кој беше на терен, истакна дека станува збор за легална сеча на дрва која е под надлежност на национални шуми. Од таму потврдуваат дека сеча има и дека е легално. Се работи на санитарна сеча за отстранување на болните дрва во Штипскиот и Плачковичкиот регион. Санитарната сеча е активност која опфаќа отстранување на оштетините, заболените и сувите стебла со цел да се спречи понатамошно ширење на штетното влијание. Активностите се по наредба на инспектор, а во соработка со јавното претпријатие Национални шуми и Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство.